Питагора, роден 580 година, живеел до 500 година пред нашата ера, од островот Самос во близина на Милет. Се истакнувал како математичар и философ. Едно од најголемите математички правила кои го открил Питагора е Питагорината теорема. С на квадрат е еднакво а на квадрат плюс б на квадрат. Питагора се движел во аристократски кругови, го напишал и уставот на градот. Питагора основал античка филозофска школа, религиозно, морално и мистично братство, Питагоров сојуз. Во братството се живеело строго, аскетски, каде се усовршувале знаењата, верата и моралот, како најдлабоки вредности за човекот. Питагора велел за себе дека е философ, пријател на мудроста. Питагора и неговите истомисленици се занимавале со философија, математика, астрономија и музика. Основните орудија за знаењето за Питагора биле математиката и геометријата. Питагореците го барале архе во бројот, кој е вечен и неминлив, не во сетилниот материјален свет, кој е минлив и пропаѓа. Броевите за питагореците биле суштина на се, постојат во сите нешта, вечни се, неуништливи. Питагореците на броевите им придавале мистични својства. Најважни броеви биле 1, 2, 3 и 4, кога ќе се соберат даваат 10, кој како совршен број е духовна основа на светот. Односот на броевите и музиката го согледувале во односот меѓу должината на жицата и висината на тонот. Акордите на музиката ги поврзувале со хармоничната пропорција. Питагореците за космосот велат дека е хармонија, каде се огласува музика која може да ја слушнат само упатените во питагорейското учење. Душата за питагореците се сели, метемпсихоза. Таа е бесмртна, затворена во телото во сетилниот свет. Смислата за живење за питагореците е да се прочисти душата и да се ослободи од телото.